Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Во денешното издание, пред да почнеме со темата, имам една молба која што ќе ја побарам со оглед на тоа дека многупати се случувале реакции по однос на гледачи кои се јавуваат редовно, така што денеска сакам да направиме еден мал експеримент. Сите оние гледачи кои се јавувате редовно во емисијава и со кои редовно разговараме, редовно споделувате, зашто сум ви многу благодарен, би сакал да ги замолам еве денеска, одморете и тие што веќе сте вклучени, доколку можете, ако веќе имаме некој на линија, исклучете се да оставиме да се јават луѓе кои што постојано реагираат дека постојано се јавувале исти гледачи. И токму поради тоа сакам, еве настрана денеска да одмориме ние редовните, освен јас, бидејќи јас не ни можам да одморам. Но во секој случај, од оние гледачи кои што редовно се јавуваат, одморете да видиме како ќе изгледа тоа без вас и дали вистина ќе биде толку интересно или пак не. Значи, сите оние гледачи, еве јас ве замолувам, доколку сакате да ме послушате, доколку не сакате, тоа е веќе друга работа. Во секој случај, во денешното издание ќе разговараме за тема која долу веќе може и да се испише, а се однесува на ситуацијата во која што сериозно завлегува Република Македонија и правно-политичката криза која треба да се свати сериозно од страна на преговарачките страни. Впрочем, бомбите го создадоа договорот од Пржино, бомбите истовремено и ги уплашија преговарачите. Токму поради законот за бомбите и запре и сите отворени прашања кои што беа ставени на маса во текот на вчерашниот ден и доцна до во ноќта до рано сабајлето, останаа сепак отворени. Но одиме со изјавите кои што беа дадени за медиумите кои цел ден народски кажано го капа пред резиденцијата во Пржино, така што да видиме што изјави се донесени, кои дел можевте да ги слушнете во текот на дневно информативните изданија на 24 вести и потоа ќе одиме со јавувањата. За жал морам да ви известам дека не постигнавме договор и јас сум многу разочаран. Разочаран сум што не се постигна договор околу реконструкцијата на владата согласно договорот од јуни и јули, зашто имаше време од неколку недели. Се надевам дека лидерите ја сватија сериозноста на ситуацијата. Дефинитивно ова не беше добар ден. Се надевам дека во текот на денешниот ден ќе се постигне договор. Тоа е апсолутно необходно за да се придржуваме до договорот од јуни и јули, кој беше поздравен од меѓународната заедница, а која одржува жива европската перспектива на земјата. Не можам да предвидам што би значило тоа за европските аспирации. Но она што е потребно е лидерство, одговорност и водење грижа за интересите на земјата и нејзината иднина. Се е можно. Моите луѓе остануваат тука, но тие не можат да ја завршат работата на политичарите. Не успеавме да постигнеме финален договор, иако имаше прогрес во приближување на ставовите по одделни теми. Разговаравме за законот за материјалите, кој што различни наслови има, оној закон кој што беше предложен пред една недела во собранието. Тука се обидуваме да најдеме баланс помеѓу јавниот интерес во смисла на заштита на слободата на изразување, она што и вие новинарите најмногу укажувавте како ваше согледување и анализа. Од друга страна, баравме начин да се испочитува она што е напишано во договорот од 2 јуни и 15 јули. Разговаравме сериозно и за законот за укажувачите или свиркачите или whistleblowers. Тука исто така се согледуваат повеќе аспекти на и стандарди кои што ги има во европските држави. Тоа е новитет во македонското законодавство, го немаме досега и мислам дека има доближување на ставовите помеѓу политичките партии, но исто така ќе треба дополнителни напори да се направат за доближување. Најголем дел од дискусиите денеска беше токму тоа, законот за влада и регулацијата на сите прашања кои што значат актуелни министри, нови министри, што значи technical appointment, кој е правото на досегашните заменици министри, кои што ќе останат заменици министри, кои се правата на овие additional, односно дополнителни заменици министри. Не можам да сватам ниту јас, ниту нашиот преговарачки тим, а верувам ни нашата македонска јавност, како на некој може да му е поважно да од овие 12 часа разговори, повеќе од 8-9 часа потроши на важноста на донесување на закон за забрана на објавување на политичките бомби од Европската иднина на граѓаните, на сите граѓани на Република Македонија. Навистина, не можам ниту јас, ниту било кој од нас да имаме рационално објаснување
дека не може да се постигне договор за едноставни работи и упорно да се купува време до последните моменти. Останува уште 20 часа од денешниот ден да се имплементира законот за специјалниот обвинител и да се избере техничката влада на Република Македонија, за да може да се испочитува договорот подпишан на 2 јуни и 15 јули. Реков, 8 часа се потрошија за законот за бомбите, за да можете да бидете казнувани вие медиумите и да биде воведена цензура. Нема да дозволиме да се донесат закони кои што се спротивни на европските вредности. И тоа е против Република Македонија. Тоа не е само против нашите ставови. Тука беа главните проблеми. Спорот во делот на имплементацијата на техничката влада е ветото на замениците министри. Апсолутно, тоа е дефинирано во самиот член од протоколот, каде што објаснува, се однесува на финансиски, човечки и уште што беше едно, по правни работи, поврзани со организацијата на изборите. Тоа треба се претечи во закон, ни повеќе ни помалку. Така, тоа се изјавите кои што беа дадени на оние кои последни остана во резиденцијата на Европската Унија во Пржино, според кое што место е именуван и договорот. Прв резиденцијата на ЕУ во Пржино ја напушти лидерот на ДПА, Мендух Тачи, без да даде изјава, а по него излезе и лидерот на ДУИ, Али Ахмети. Ахмети пораша дека работните групи ќе продолжат со работа тогаш во моментот кога излезе половина час по полноќ, а најголем проблем е законот за влада со кој што треба да се прецизираат надлежностите на министрите. Дополнително од ДУИ велат дека спорен е законот за забрана на така наречените бомби, односно инсистирањето на опозицијата да нема казни затвор за новинарите доколку објават прислушуван материјал, а да се зголеми казната за добавувачите, свиркачите, дојавувачите, укажувачите, посочувачите или на англиски whistleblowers. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Дали имаме некој на линија? Ало? Јас ве слушам, повелете. Се исклучувам. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Ке се слушнеме ние повторно останатите денови. Ова е денеска само молба да експериментираме, да видиме кој што има да каже дополнително околу нашата емисија, бидејќи постојано реагираат од имало често јавувачи во оваа емисија. Па ајде да направиме експеримент, дали доколку ве нема вас честите јавувачи, ке има луѓе кои што ке сакаат да се јават. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. После два месеца успевам да ве добијам одне. Мило ми е, повелете. Да. Па сега, што кажавте така, веројатно имав можност сега да ве добијам. Околу бомбите, што го создада договорот за Пржино, не се проблем само бомбите. Проблем е реперкусиите и последиците што ќе произлезе од оно што ќе се утврди. И што ќе биде проследено после тоа доколку некои факти се утврдат. Добро. И јас мислам дека ако не се постигне договор, тогаш од надвор ќе ни го донесат договорот и ќе биде решен проблемот. Добро. Секој добро и пријатно. Ви благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Дали имаме веќе некој следен на линија? Добар ден. Да, добар ден. Ве слушам, повелете. Не сам ја од честите, од предките. Добро. Бомбите го создадува дека договорот од Пржино. Се плашат. Се плашат од вистината. Никогаш не треба да бегат од вистината. Треба да ја признаат вистината, како што се признае на друга работа. Вчера, за вчера. Страмота, власта што го прави ова, тоа е нивно дело, кое се држава веќе претрпи многу големи последици, финансиски и политички и све. И во потполно се согласувам со гледачката што зборуваше пред мене, она е право. Ова со сила не треба некои работи да се прават и да ги поздравим овие што контрираат, да ги контрирам, не може да останат они вечно да управуваат со нашата држава. Има и други луѓе кои се паметни, способни и се. А од вистината не треба да бегат. Тоа е вистина што се случуваше со бомбите и треба да признаат грешката, да се ја признаат. И да одговарат. Добро. Толку. Пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Пријатно и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ден. Да, ве слушам. Добар ден. Огне, прво да те прашам нешто, ако може лично. Ти имаш завршено у Прилеп средна школа, така ли? Гимназија, да, јазично-уметничко подраќе. Добро бе, Златен. Сите ли учители толку знаат математика?
у Прилеп. Ај кажи ми сега колку е 12 плюс 5? 17. А, не знаеш ти ништо. 19. От едно момче у плаво палто излезе на телевизоро. Кажа дека 12 плюс 5 е 19. Добре. А за бомбите, замолуваме го детто од Муртино да ги објаве монструм од има поголеми монструми у тие бомби. Поголеми монструми од монструм. Ако не ќе да помане да се нафанат на воа што се предложи од Пржино, да ги објават сите поред. Па да видиме тогај кој кај ќе се најде. Добро. Да. А математика ќе ги кажеш на професорите да не предават таква математика лоша. Особено на тие во Прилеп? Не, на тие шо одат вечерно школу у Прилеп. Ви благодарам за емувањето, поздрав до вас и убав ден. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ве слушам, повелете. Прво, да те поздравам, огне. Благодарам, поздрав и до вас. И ја долго време се нема, ја може преко 3 месеци. Е, па добро, не сте вие во честите тогаш, повелете. Да, вака се. Вистината боли. Некој ќе рече и лагата боли, ама вистината многу боли. Овие веќе во власта толку се изгубени. Нема крај ово. Мене ме интересира само едно. Еве, членови на ВМРО ДПМН. Значи, самите членови. Ако сваќат, а они изгледа само така сваќат, дека само тие 5-6 луѓе се најпаметни во нивната партија, тогаш страмот и греото што се гордеат со 200, 300, 400 000 глас. Зар само тие 5 души им се во партијата? Па гледа дека не само партијата, државата е однесла во хаос. Буквално во хаос. И сега, например, мене некој да ми забрани да речеме, ај вие, новинари, или ја да зборам дека Груевски вака правил или мјалко. Па гледаме веќе дека од глупост во глупост влагат овие. Од глупост во глупост. И едно би реков, доколку не се обеби бомбата за Смилково езеро, за Укуманово да се дознае, и овој македонски народ еднаш ќе стане. Врие во државата, ја гледам веќе и односи по населба кај што живеам, народот веќе, мислам дека треба некој да го поведе овој народ. Овие веќе не прават, Господ дава, Господ има. Овие при очи не прават слепи, при уши не прават глуви. И само болен човек со болен ум бега од вистината. Благодарам, биди ми поздрав, пријател. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Бомбиче го создадаа договорот од Пржино, бомбиче ги оплашија преговорите. Ја пред малку на друга телевизија слушав потпаролот на Европската Унија, кажа дека ништо од това што е напишано не било разговарано синојка во партиите во Пржино. Добро. Само било разговарано за министрите, за менеджери на министрите и законот за државата. Mm-hmm. Тоа е едно. Друго, ова е едно. А она што беше во Израел, тоа е второ. Добро. Тоа беше она во Цепепетка, во Стромица. За 10 дена, 3 влаги. Ние имаме верба во Заев. Меѓутоа, сега испадна после ова, дека веќе картите се откриваат кој лажат, кој не лажат. И какво премиер овој ќе ни биде. Кога вака лажат. Тоа исто го рече и Европартизичката од Словенија пред малку на друга телевизија. Mm-hmm. Ние го сакаме, али веќе готово, завршено, нема да го сакаме. Заради тоа, не требаше вака да ги напишете дека вака било. Добро. Не било ништо од тоа разговарано таму. Добро. Срамота е ово бе. Ајде, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Најспорен дел од преговорите кои што се случувале во Пржино бил токму законот за бомбите, следствено и законот за свиркачите кои што се става во пакет со првиот и се разбира околу составот на владата. Добар ден. Поздравам на емисијата. Благодарам, поздрав до вас. Да, ново висиче. Поздрав до вас. Мислим, на ова му више нема кај. Вот, преговорите, хан, ман, ово може да трае безконечно. Mm-hmm. Ово само може, речемо, да народот да го реши проблемот за лекување во владата,
da ги истоли ко партали и тоа е едно решение. Друго нема, ово може да траја со месеци, ништо не правиме. И така. Добро. Хвала, пријатно. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Хан изјави дека е разочаран, бидејќи ова било лош, тоа вчера било лош ден, но се уште имало време во овие 24 часа во кои што и ние сега моментално дискутираме за договор и рокот за формирање на влада да се испочитува, вели Хан. Тој истовремено додаде дека не може Европа да носи одлуки за македонските лидери. Не знам како ова ќе се одрази на македонските евроинтеграции. Добар ден. Благодарам. Ве слушам, повелете. Да, јас исто така спаѓам во нешто до сега се нема дјавувано. Мило ми е. Заправо, повеќе пати сум се обидувал, но не сум успел да се тучам еве сега. И добро, што направивте да речеме така сега некој... Па добро, демократски е во секој случај. Не, во секој случај, него велам се ќе бидат по наводници речено по години, оние што се јават стално, што не може од една ваква тема да се јават. Так. Јас ќе речам дека се чудам, како што вели Зај, дека се чуди, не можел да разбере зошто Груевски од 12 сати 9 потрошил да се сопре, да речам така, објавувањето на бомбите или ова. Па сосем е разбирливо. Треба да оде човекот во затвор. Тука е криминалот. Криминалот со изборите. Криминалот со се. И сосем е разбирливо. И јас мислам, требаше на тој начин да поентира он, а не дека се чуди он зошто националните интереси ги занемарува за личните. Па се разбира. Па толку е тоа јасно. Се што треба да се направи, да се преобјават ова сега, додека не е донесен закон, да се преобјават бомбите. Заблуда е тоа дека цел народ знае. Не знаат сите. Не знаат сите. Нека се преобјават. Нека се направат седе, нека се испита правната можност и така, седеа. Нека се расшири тоа, да се види. Да се види дека некој на вистина купувал платформи таму. Да се види дека, да се знае. Многу души не веруват, не знаат дека некој джабалак купил ова, да се знае и за целта, и да не ги набројам сега случаите што се јасни. Така да на тој начин народот ќе знае што е ова одолговлекување. Одолговлекување токму бидејќи знаат дека тие луѓе треба да поднесат одговорност и не сакат. Тие се пишма што подпиша на ова. Но тоа е тоа. Беа под притисок. И сега притисокот се чуда ми и зошто се отдехам таму. Зошто едноставно, точка. Не рече, или отпадјето е добро, па нека не, тоа и тоа ми е сумјево. Така да, додека една таква одлучност од страна нас не доаѓаме. И да се знае дека тоа е тоа. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас и благодарам и на оние гледачи кои што се редовни јавувачи, а сепак остапија простор на останатите. Тоа е многу добра демократска здрава средина. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете. Е, вака сега. Значи, прво да искоментирам малку сколку пиштолот на Мијалков. Некаде, колку што и мене ми сече добро умот, стои во било кој устав и закон дека непознавањето на законите не го ослободува лицето или правниот субјект од материјална, морална, прекршочна и кривична одговорност. Така, ајде сега додиме на денешното тема. Е, сега, бидејќи овдека некој дал збор, а тој збор е подпишан, преточен е во нешто што личи на, да го крстиме, ајде, закон, не е закон, ама е договор. Добро. И кој што има облигациона право, а договор, колку не се коси со устав и со закон, е појак едното од другото, дотичните го кршат. Дали било овак или онак, ние од надвор не знаеме, меѓутоа очевидно се тоа е пробиено. Најверојатно не ќе има друго чајре, освен да народот си ги земе сите работи во своји раце и да ова некој што ќе го плукне и го лиже и уште ти се смее во лице, ти вика пупу, не важи, да се шутне. Значи, завршетокот ќе биде можеби срамен, меѓутоа не може никој да биде ослободен од баш од никаква одговорност. Так. Значи, одговорноста си постои, бомбите донесува тоа што донесува, видовме што видовме, не може да некој биде исклучен сега, јас не смеам да видам кажам. Ако ова вака продолжи, препорачувам да веднаш почнат да ги објават ама сите резили до крај.
и кој со кого, и кој како, и што како, па тогаш да се видат, ама буквално, какви да ми простите биле, дјубриња тие што ја воделе оваа држава. Добро. Од мене е толку, не знам што би коментирали и што би додале нова. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Клучните разлики и понатаму се законот за бомбите и законот за владата и надлежностите на министрите и замениците. Речи ако може. Ви благодарам. Клучните разлики и понатаму се законот за бомбите и законот за владата и надлежностите на министрите и замениците. Денеска истекува рокот за назначување на новите министри и заменици според договорот од Пржино. Министерот за внатрешни работи ќе го предложи СДСМ, ново консултација со ВМРО-ДПМНЕ и со ДУИ. Баш да видиме како ќе оди тоа. Новиот министер ќе има двајца заменици, актуелниот Земри Ќамили и уште еден кој ќе го предложи ВМРО-ДПМНЕ. Добар ден. Ве слушам, повелете. Да. Во врска со темата нешто. Да, повелете, ве слушам. Не ми е јасно зошто толку срав груески кога овие бомби не се ништо важни, монтирани, не знам какви, не знам што тие работи. Ова, сега што се случуват со ВМРО, поточно со владата, челниците, тоа сега мислам дека се го копаат останиот гроб. Вака, јас сум малко од постарите, вака почна во Румунија, подавали се Аушевску по Греција. Мислам дека после ово, можете да ми е месец, два, пет или десет, дека исто ја го најади Груевски. Так. Ја не знам, ако тој беше во право, немаше да прифати пре неколку месеци нити да дојде до ова. Ни ваков обвинител, ни таков обвинител, ништо немаше да прифати. Ја, ако сум во право, не прихоќам ништо, готово, регуларно сум ги добил изборите. Без тие 150-200 евра. Ја, ој, 150-200 гласа уматени. Так. Ако е све тоа регуларно, што има да прифатам? Ја ни Пржино, ни Мржино, никакви работи. Значи се гледа дека владата више. Готове, а ова иде голема грешка. Од првиот ден требаше се повлечат кова јагијаве да видиме што ќе направи заедно. А ако мисли дека Груевски може да му држи некому предавање, дека добро се живееме, каде мене ка ми кажете. Јас сум имал еден директор, исто како името него, Тежо Еварант. Фирмата пропаѓаше, плата нема, што вика, добро се живе, не е проблем за пари. Так. По 3-4 месеци плата не земаме, тој вика, не е проблем за пари. така и сега, премиерот и останатите. И сакам само, пошто не се јавува многу често, е многу редко се јавува. Добро. Во врска со пиштол на Мјалков. Ајде. Зошто не го несо на затвор и него не го Верушевски заминал затвор. Добро. За исти случај се работи. Оја не беше Кондуражија, Верушевски. Так. И тој беше директор на ДБК. Да, добро. Толку кратко ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и ќе ги замолам следните гледачи да не даваат коментари за теми кои што веќе изминале. Како што сме се научиле со редовните јавувачи, така и со оние кои сега да прв пат добиваат, не мора да се навраќаме наназад на темите кои веќе сме ги разговарале, особено не на оние од вчера. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Сакам да видам Свилчач. Добро. Наиме, као да сум бил на овие преговори веќешни. И зашто не успеала? Затоа што бате му рече на другиот бате, јас не го понесов коферчето со парите, туку коферчето со пиштолот. Само не ви е јасно зошто оние ракавици за рекма траги од овие частички од добро реков частички од батните исправувања. Тоа е цела при тоа криминал. Тоа успеава и така, ке не биде државата, ако не успее опозицијата да ги собари на било каков начин оваа власт и останалите ганстери што се боја. Благодарам толку. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Според договорот, денеска од редовите на СДСМ треба да се назначи новиот министер за труд и социјална политика, а заменикот ќе биде од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Треба да се назначат и нови заменици во Министерството за финансии, за земјоделство, шумарство и водостопанство, како и за информатичко општество и за администрација. Тие ќе бидат на предлог на СДСМ, замениците министри ќе имаат право на вето и преглед во нивните министерства за сите правни, финансиски и кадровски прашања поврзани со организацијата на изборите. Тие ќе останат на своите позиции во новата влада која треба да биде инаугурирана на 15 јануари, 100 дена пред предвремените парламентарни избори кои ќе се одржат на 24 април 2016. Добар ден. Добар ден.
Da li se slušame su nekoj drug? Povelete, dobar den. Dobar den. Da, ve slušam, povelete. Dobar den, ovaj ubav dožljiv den. Благодарам и вас исто. Јас се уклучувам втор пат од како постоите успеав да ве добијам. Мило ми е. И сакав да појаснам нешто за денешниве бомби, за темата. Мислам дека е во паника владата. Мислеше дека полесна ќе помине со сите тие нивни предлози кои што мораа да ги подпишат во пржино. Меѓутоа сега видоа дека така лесно нема да поминат. Сега брзо беше на аеродром, патував во еден град, каде што ме натираа да ги соблечам кондорите. Да не сте зеле погрешно куферче? Не, ништо немав, дури ни пинцета, затоа што често патувам и знам дека не смеам дури ни пинцета да носам во рачниот багаж. Во рачниот, да. Така да, толку се осеќав понижено, вие немате представа да морав босо да ја преминам границата. Имам, така. Во полоша ситуација сум се нашол, така што многу добро ве разбирам. Една жена, пазите, една жена, инвалид, со количка, која што ја тераа буквално да ја расклопи количката пред мене, за да може да ја помине таја зона. Како е можно да се помине такво нешто? Мислам дека ова не треба да помине така бегло и дека институциите треба тоа да го санкционираат. Благодарам многу. Да, ви благодарам и јас за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добро, се исклучи следниот гледач. Дали имаме некој трет на линија? Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Да. Добар ден, повелете. Добар ден, само да го намалам. Ајде. Телевизорот. Ајде. Јас во врска со бомбите, никогаш не сум се јавила, прв пат ми е. Мило ми е. Следам секој ден. Ви благодарам. Сакам да кажам и тоа е во врска со бомбите. Меѓу бомбите слушавме еден, имаше инсерт од нив, каде што дотичниот кој што патувал, пука се весели во Драчево на ВМРовско веселје некое, и притоа разговара на телефон со својата љубовница. И вика, слушаш ли? И се слушаат рафали. Значи, сето тоа е дел од сето ова. Пржино и недонесување на конечно решение да се заштитат они со нивните силеџиски однесувања. Ништо друго. Нив народот не ги интересира. Народот е последен. Јас не сум политички определена, никогаш ништо не ме интересирало во животот, сем начинот на кој што живеам. А пошто се потешко и потешко живеам, сметам дека дефинитивно овие треба да си одат и за сите злодела треба да одговараат. Толку од мене, ви благодарам на отстапеното време. Ви благодарам и јас за јавувањето. Дали веќе имаме некој следен гледач на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Одам за тема да поразговарам. Ајде. Вака. Груевски, да беше чист. Ке речеш. Да, ве слушам, зборувајте. Јас ќе им помогнам на сите институции да ги откријат бомбите, дека се монтирани, лепени, прелепувани. Значи, јас ќе им помогнам на сите институции да докажат дека ние сме во право. Овој човек е така добро сфатен, што не може да се извлече ниту кај американците, ниту па кај неговите членови. Што значи дека еден ден не судот што ќе му суди, и нивните, неговите членови што му се ВМРО-овци ќе му судат. И не само на него, и на братучедот, и на сите што се саја на власт. Власта, Македонија не е на Груевски. Македонија е на народот. Ма не може он да игри играчки со цел народ, тоа што сака. Кај го има ова, само тука излегува. Така, добро. Ви благодарам за јавувањето. И дали веќе имаме следен гледач на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете.
добар ден, Огнен, и сакам да ве поздравам. Емисијата ви е многу прекрасна. Благодарам. И секогаш ве слушам, ама тешко се добивате. Еве денеска веројатно многу мина имавте повеќе среќа од колку претходни денови. Па секако, пошто рековте да не се гуат редовните, ние добивме и сакам да кажам нешто што сум слушнал за во врска со бомбите. Имаше на друга телевизија дека доколку значи дошло до некои промени, дошол на власт господинот Заев, ќе имало тој човек што се јавува редовно кај вас се јавува и објавува дека тој имал 3 сантима од оваа наша земја и дека он имал уште 1000 приврзаници и дека ќе се боре против целиот наш народ македонски. Што му значеше тоа да каже, не знам. Важно, мислам дека тоа не доликуват на еден наш христијанин тоа да го кажуват против својот народ. Так, добро. И така да, доколку значи овај не се донесат овие решенија што се дадени во пржино, ја мислам дека Македонија тешко ќе излези на крај, дека овде ќе се случи нешто што никој не го посакува. Ете, добро. Тоа е, мислам, од мене и благодарам многу. И нека размислат малце овие политичари таму што работат и што мислат со народот. Треба народот да превземе во своји раце ова и да он да пресуди, а не они неколку души што се таму собрани. Так, добро. Е так, благодарам. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Им благодарам на оние редовните гледачи кои што отстапија простор на останатите гледачи да имаат можност да се јават во денешното издание. Не е тоа поради мој хир, па сега јас дека сакам нешто да променам или да направам, туку напротив, сакам да го слушнам мислењето на останатите гледачи и вие да го слушнете, притоа затоа што вие точно знаете како да се добива линија, а да се остави простор некому да го направи тоа. Така што до крајот на оваа седмица ни остануваат уште 2 емисии, тоа се среда и четврток, со оглед на тоа дека петок е празник државен, да оставиме да биде така, да ги слушнеме останатите какво мислење имаат и за да воочат дека вистина може да се добие доколку сака некој. Ви благодарам за вниманието, пријатно.